Овдека сме собрани за да го поддржиме протестот во Валандово против рудниците, посебно против рудникот Казандол. Тоа е сериозен проблем, како еколошки, така и хуман. Од секој аспект ќе се наруши целата котлина, ќе се наруши живиот свет во котлината, ќе се нарушат подземните води. Народот си го кажа своето на референдумите кои се гласа. Минатата влада со претходниот вице-премиер на владата дознавме дека има нели интереси, дека имаме подпишани договори повеќе од 20. Нас не загрижува тоа што оваа влада се уште јавно не се изјаснува против рудниците, иако тоа во пред изборите беше кажано како проблеми, како став. Да, токму тоа, целата постапка околу Казандол се чини дека се тера као под тепих, односно, како што рековте и самите, и едната и другата влада до сега не излегле јавно да кажа дека овој рудник нема да се затвори. Што ако... Да, имаше една информација дека рудниците се во понапредна фаза и дека има одредени пенали и такви работи. Тоа не е вистина. Значи, во понапредна фаза беа само два рудника. Преостанатите беа во фаза на испитување, значи слободно можеа да бидат запрени. Новата влада тоа го вети на пред изборието, така да мислам дека тоа треба да го изведе. Како граѓанин кој што дошол овде да даде подршка, предпоставувам потекнат од својата свест, дали сте разочарани од тоа што сепак подршката може да се каже дека е мала, односно солидаризацијата е мала овде во главниот град? Овдека во главниот, знаете како, поентата беше, овој собир овдека е за луѓето што не може да отидат во Валандово на големиот протест. Сметам дека во Валандово се отидени многу голем број на луѓе и организации и се. Што да ви кажам, свеста ни е на тоа може би ниво. Вака изгледа протестите за воздух, вака изгледа протестот и за рудниците. Значи, нешто што е од јавна свест, мислам, тоа е жалосна слика, нели?